nud, a na posebni priliki сакам црвен кармен, така руби колор. Хајде да видиме што имам во чанта. Паричникот, нормално. Телефонот, секако. А научарите нема да ги бројам. Сјај за усни, секогаш со мене. Уп. Па зависи од годишното време, зависи дали е за преку ден, за на вечер. А сега последно време од Lancôme користам Le Nuit, ако добро го изговорив, така се вика и многу ми се допаѓа. Иначе користам, како што реков, на различни годишни времења, различни парфеми, ама сакам такви јаки. Секогаш за на вечера, за преку ден нешто посвежо и нешто со цветна, цветен мирис. Може би од Versace, Blue, тој не знам дали така се вика Versace Blue, знам дека има таква боја. Па течна пудра, пошто мислам дека најголемиот проблем сега не е тоа да најдеме соодветна течна пудра за нашата кожа. Дефинитивно тоа мислам дека е. Сега сум повеќе шминкана, а сакам така полесен мейкап, не се шминкам многу вообичаено. Излегувам со биби крема, малку маскара, сјајче за усни како што спомна преска и може би малку руш. Веда излезам од дома, одам на работа са бајле, така да почесто мојот ритуал пред огледало е ставам дневна крема или биби крема, како што реков, и ништо маскара, косата ја чешлам, тоа. На ништо. Не е битен надворешниот изглед. Па да, ми значи, мислам дека парфемот зборува многу за карактерот на луѓето. Зависи што мирис има ставено и таков печаток ти става луѓето и за нивниот карактер. Секогаш, да, многу се, кај мене добро дојдени се сите критики, а особено за парфемот, значи дали се комплименти, дали се лоши коментари можеби. Па не баш сега кога мислам, не сум помислила на ова. А мислам дека не, посебно јас на почетокот спомнав дека користам различни парфеми зависно од годишното време и така да мислам дека парфемите не може да се користат истите парфеми за различни прилики или за за преку ден, за на вечер, така да, а за луѓето не знам што да кажам. Ја на пример сакам така некои попосебни парфеми да ме карактеристични, значи да бидат за мене и луѓето да ме памтат и познаваат по парфем. Но мейкап стил дефинитивно. Еве сега се потрудив малку така поубаво да се нашвинкам и не знам колку ја постигнав целта. Пак ќе кажам сјај за усни, балсам, тоа. Две минути. Многу сум профи во тоа. Многу ми е тешко да нанесувам сенки, значи врска немам со тоа, не знам. Значи можам да нанесувам само една боја на сенка и толку, значи не знам да ги мешам или да направам некоја друга, да кажеме, не знам, комбинација. Благодарам.